Утрото е најважниот дел од денот. Утринското кафе е првиот ритуал, првата најава на денот кој доаѓа. Ние ви нудиме енергично и динамично будење, со актуелни теми, анализи и дебати. Утро кое ќе ве подготви за политичките, економските и културните предизвици кои ги носи времето во кое живееме. Утринско еспресо со Златев и Боцевски. Секој ден од 7:30 часот наутро на Радио Лидер и на Лидер.мк. Добро утро, почитувани слушатели на фреквенцијата 107.4 и сите вие кои сте со нас во живо на Facebook. Ово утро ќе имаме многу интересна емисија, но пред да почнеме со тематската единица на оваа емисија со Ивица, да ги поздравиме сите оние кои се ово утро заглавени во сообраќајот во главниот град на Република нашата земја, затоа што протестираат шоферите на приватните автобуси. Таму има едно обединување, Ивица, помеѓу возачи и газди, затоа што Данело Арсовски и град Скопје не им исплакеат на луѓето за тоа што возеле, и сега има штрајк во кој е блокиран градот. Тие беа во студиото на Радио Лидер во петокот. Да, во петокот, тука ни беа. И аз ги посоветував да идат дома да иди го блокираат домот на Данело Арсовска, не мора да не малтретираат сите. Но турто се познати кавадарички методи ги знаеме од времето. Да. Но види, не е ни тоа решение, решение се седни да се разговара се, затоа се изби. Проблем е што нема разговор. Ако га нема разговор, има сериозен проблем. Да, и во моментов само да информираме дека еве врската помеѓу овој дел на градот и Карпаш оди преку Иво Вола Рибар, ова како се вика, митрополит Теодосие Гологанов. Па таму од кај Джамбо нели се врти, да се избие на раскрсницава што е кај Монополот, кај Тутунски комбинат. Монопол, тоа е едно име, да, кој подсеке на... И тука се иде и на Трета македонска бригада, може и на булеварот Јане Сандански да се отиде. Не знаеме како е, затоа што не имаме никој во студиово што доаѓа од Радишани и од Шаер, како тие доаѓаат на вака. Множинството од вработените во Радио Лидер си или од Карпуш или од Аеродром? Види, натака веројатно преку автокоманда, а преку Словенечка до Карпаш, така што малку е... Инаку автобусите се обраќаат исто така по овие магистрални, како би ги нарекол, магистрали скопски. А во центар, доколку се наоѓате во оној, да го наречам, во оној дел кој што е целосно блокиран, мора да избиете на некој од или на булеварот Партизански одреди, или на други улици кои што не се блокирани, ако сакате да доете до автобуска станица што ќе ви однесе до дома. Малку е непријатно, меѓутоа луѓето кои што ни овозможува непречен превоз во моментов се наоѓаат во штрајк и мораме да го почитуваме тоа нивно право. Ивица, инаку само да знаеш, нек имавме собрание на ЗНМ, затоа ќе разговараме утре задутре. Но на ЗНМ, како член на ЗНМ, ќе можеш да имаш 50% попуст на месечна карта. Така што ти користиш автобуски превоз, така што тебе ќе ти годи ова. Јас сепак одам со автомобил, чекам да направам доволно пари за хеликоптер. Зелена нафта купам, не дава. Така што молам. Зелена нафта не дава. Не, зелена нафта неаме, но како новинари еме полче за автобус. Сега ги повикувам сите граѓани кои немаат доволно пари да купат месечна карта, нека дојдат, ке ги регистрираме како вработени во Радио Лидер, ке ги зачлениме во ЗНМ и ем на наредни избори ке бираме сниф. Па да, така беше од прилика, чистачки молери, светладжи од МТВ не избра председател на ЗНМ, но кога видов дека вчера Тричковски така гнасно плука по председателот, почнав дори да се соживувам со човекот. Сме дискутирали на таа тема, мислам дека твојот став е исправен, односно дека на Тричковски како треба да му се помогне. Треба да му се помогне. Човекот е во тешка ментална ситуација, има очигледни психички проблеми, крикот за помош се чита во неговите текстови, се што треба е да профункционира здравствениот систем. Така што, има, да. Секој, на секој може да му се случи, затоа што психичката болест е болест како и секоја друга, на секој може да му се случи, но тука е системот кој треба да реагира за да му помогне на тој човек,
за наместо да се случи тоа во Македонија, системот го злоупотребува Бранко Трифковски. Добро, ја и ти не сме цели. Диагностичари, така сима кои тоа го прави, меѓутоа, сепак, значи, во моментот кога се почнува со не само лично, ова е веќе вон лични навреди, посакување смрти, така натаму се разбира дека треба други институции. Треба системот да помогне. Ово утро наш гостин е Дарко или Жарко? Жарко, кеда. Жарко Масларковски од политичката партија Левица, по вокација музичар. Исто и режисер. И режисер. Руски телевизиски. Со него разговараме поради една случка од минатата недела, еден скандал кој ја потресе македонската јавност и кој го збогати Фейсбук, затоа што толку многу спонзорди се платија поради овој настан. Од една страна, да. Да, значи, среќен е Марк Цукенберг за еден инцидент кој ви се случил вас. Имено. Не, само да спомнеме дека, иако одамна разговаравме кој од опозицијата во општина Аеродром од Советот да ни дојде во студио, на крај Масларковски го имаме. Да, ама ја не сум член на Совет, тоа е брат ми. Брат ти е? Да, они се близнаци. Ама да. Толку многу личат што може... Може да помине, да. Некој пат, ако не може, он да стигне. Се случило по некој што ти да бидеш на Советот на место братки? Не се случило. Имам брада пуштено да, по повод промена на името и таа ќе стои да дека не се врати уставното име. Така да за сопругата извини, другите на кои што им пречи брадава. Ама не можеме да проаѓаме се. Знаеш, или он треба да пушти брада, или јас да се избричам. Стар македонски обичај да се пушти брада како знак на жалост. Да, да, тоа знам, че умирење. Четири стена нели се носи. Ако е, па добро се, и Македонија тогаш загина. Значи, кога го направија тоа предавство, си одлучив дека нема да се бричам, додека не се направи повторно Република Македонија уставно име. И тераме сега за сега, па дури кога не се бричиш, не ни расте многу, така да... Ај пред да почнеме со овој инцидент, само да прашам, се дискутираме во студио со Љупчо, колку пари му дадовте на СДСМ за оваа кампања што ја тера против Левица? Мислам, јас не сум видел волкава промоција, ја не помнам кога. Не, јас мислам кога дека друга политичка партија правила волкава. Јас мислам дека станува збор за заговор. Да. Ја мислам дека СДСМ намерно ја крева Левица, затоа што мисли дека така ќе го ослаби ВМРО-ДПМНЕ. Не, таа мисли дека ќе се спаси од пасокизацијата која што неминовно следи. И тоа се докажа во Аеродром. Значи, моментално 5 советника има Левица, 5 советника има СДС. Првиот удар го осетија на локалните. Имаат и уште 2 или 3 советника од коалиција, ама партија на партија сме 5 на 5 тамо. Стравот лојзето го чува, но нивното лојзе, тоест нашето лојзе, кое што они моментално го берат за собствени потреби, моментално од паника и од страв ни прават една кампања, која што ние као мала, тоест веќе средна политичка партија, но со мали скромни буџетски средства, не можеме си го дозволиме, така да фалат и таче што си глуп и... продолжи да пукаш по нас, затоа што народот веќе и е освестен и знае. Мали скромни средства која слушаме дека нели колку ребе, милиони се слева од Москва, од Пекинг. Па затоа ќе времето ќе покаже, може би Facebook кампањата, може би е тоа. Се изгледа у биткоини ние инвестираме, ништо не тука, а така. А сега биткоинот падна така што го искоцкавте. Па сете гледаш, не се, не, значи само тоа слушнав дека наводно како беше она дека Левица намерно не се согласило за транспарентност на онлайн маркетингот затоа што руската амбасада во Скопје им го платила за време на претходните локални избори. Ова го слушнав, ебе. Ивицо, вела твоја поддршка за Левица ми отвара сериозен сомнеш. Која поддршка? За може би... Па види, прашувам дали руски пари ги дадат, тоа поддршка ли? Агентура тука во... Ровари во Радио Лидер, да. Значи, никакви средства не се уплатени од ниједна амбасада или од надвор. Затоа што ние знаеме дека стотче за локален и стотче за централа секој месец, секој член кој што има и така си ги платјаме всушност и кириите и струите. Mm-hmm. Значи тоа е доброволен прилог. Така издржуваме, така се шириме. Значи имате формула членарина како партија? Да, па да се вратиме статут, на клучната тема. После ќе ги продискутираме овие локални и национални политики. Ово утро сме овде поради еден настан минатата недела, имено се случи инцидент покрај
односно во кафе барот Хелиум во Аеродром, собственикот на овој кафе бар на сите медиуми, вклучително и на Радио Лидер, и ме испрати видео снимка, нели, од случувањата. На видео снимката се гледа како вие заедно со вашиот брат прво сте во едно комби, не знам, за пуканки, за што е тоа. Слегувате и велите сега ќе одиме во Хелиум, нека дојде Кире. Не, кој сака. Или кој сака, ама го прозиват и некој Кире и некој Буцо и не знам што, не се разбирам во тие работи. Одите во кафе барот, покрај кафе барот Хелиум, и после има снимка како проаѓате таму од кафе барот, и газдата ве обвинува дека вие сте го демолирале, сте го нападнале кафе барот, а вие предходно обвинувавте дека сте биле физички нападнати. Истата кампања која што нема да успе, затоа што вистината кога штогаш мора да исплива на површината. И вистината е една, нема трета, пета. Значи, беше прослава, голем ден за Скопје, за ФК Варга. Да, имавте пиво во рацете исто? Нормално, после му такмица. Значи, цел ден бевме ангажирани со тоа да ги пречекаме комитите. Ние, бидејќи имаме и таква герила продукција, Агила Герила, снимавме и видео кое треба да излезе наскоро за потребите на Вардар и комити. Чекай се, значи, ова е ново за мене. Значи, вашата продукција соработува со комити, професионално, така? Другарски. Значи, без пробоно, што се пробоно, вика... Пробоно, професионално. Вие тоа за нив го правите, за да може да излегувате... Па, беше денот посветен и ете од љубов према клубот. Чекай, према да довршиме цела ситуација, после ке збориме за продукцијата. Значи, снимаме видео. Ги чекаме нашите на Вардар, одново ли се чекомитите, не дојдоа, дали каснефме ние, дали они, се упативме на плоштад. На плоштад се собира комити од сите страни, видеото така започнува, значи доаѓаат сите, навиваме, движиме натаму, стигаме пред стадион, го снимаме влегувањето, тука ја и брат ми се разделуваме, јас кога ќе видам нешто дека се случува, трчам и гледам да го доловам тоа. И во тој момент, значи, брат ми бива нападнат од собственикот, кој што и предходно на Инстаграм... Ова на плоштад се случува? На Инстаграм, не, ова се случува во парк Кајезарце пред влезот на трибините. Добро. Значи, тој на Инстаграм нешто, сега ние не следиме таа мрежа за помлади и воајери, да речеме, не привлекува, тој упатува некакви закани, не знам, ке се видиме на запад, не знам шо, не знам како, ама ние... Стигаат тие како скриншотови, ама не им обрнуваме внимание, зашто... И таму има едно хошкање, конфликт помегу вашиот брат и собственикот на овој кафе бар. Така, тој му дошел позади грб, брат ми си ја пунал душата од мноштвото 10.000 луѓе имаше на мечот, значи беше прелуго. А зашто, зашто? Имале предходно некаква расправа? Ете, така, сега, пак се враќаме 2 месеци наназад, брат ми како советник излага на советнички прашања, бидејќи Левица Аеродром и секој огранок се надевам, работи на принципот на терен. Значи, како заврши кампањата? Влеговме, ние веќе за месец дена после тоа правиме малски средби. Значи, идеме од мало до мало, не е сега ми изгласавте готово, ќе ме видите пред избори, него континуирано се ангажираме. Добре, со проблемите. Да, и... Брат ми излага на седница, на прашање кое што комши од повеќе мала го поставуваат, што е сузурпација на простор, гласна музика од неколку локали, во кои што е споменат и овој локал. Без да знаеме ние кој е собственик, дека живее 3 згради подоле од нас, дека сме пораснале заедно, дека од деца се знаеме, мислам, ние сме малце повозрасни, ама се знаеме. И тој почнува со закани на Инстаграм, ова, она, сето тоа игнорирано, у смисол, нема потреба. Знаеш, ке се сретнеме, кој се сретнеме мало и ке се дознае што е проблемот. Бидејќи станува збор за узурпација на простор, на советничкото прашање не се констатира, него се вика дали тие кафичи плаќаат нешто на општината за просторот кој што општински го користат. Да, законот, колку што знам, јас се плаќа на град Скопје, не се плаќа на град Скопје. Град Скопје дава проценти на општините каде што тоа се случува, значи. И од тоа прашање почнува све.
Значи тамо го нападја на ова, ние јас снимам, значи се симнувам горе доле и обично сме кои идеме со комитите на 27-ми блок кај екипата Пиво. Бидејќи таму имаме доста пријатели, таму има и доста музичари, андерграунд луѓе. Завршува утакмицава, имаше шанкче тамо на стадион. Ајде уште по едно пивце и он тука ми каже: "Абе, овој вака и вака ме нападне." Ја му викам: "Ајде ме на кај дома." Викам: "Ќе поминеме." Ќе отидеме до тамо, значи скрос неочекувано за дека напад ќе има или дека ќе се степаме, едноставно бидејќи се знаеме многу години. Очекував да има некое расправање, нешто ова она и да се смири целата атмосфера кроз пиво и подадена рака и брат не се замарај, тоа е, значи биди си чесен, платјаш, не платјаш, не ме интересира, комшиите тоа го бараат. И сега како се одмотува клопчето, гледаме дека немал ни дозвола од соседите. Ни треба 57%, 100%, освен празните станови биле против локал таму, во нивната зграда. Ме разбираш? Добро, ова е тема која сега ние како медиум во овој момент не ги имаме фактите на другата страна во однос, нели, на тој објект и така натаму, така што тоа... Еве, ви ветувам дека ќе ги погледнеме сите можни страни, трите страни во случајот, едната страна е вие како политичка опција, втората страна е собственикот и третата страна се станарите и новинарски само така ние можеме да го констатираме во овој случај. Се друго е непрофесионално и само еден агол ќе покриеме. Денеска сум ви ја гостин, вие слободно истражите темата, значи окей да се збори за ова, да се дискутира за тоа што од баш и Бозуку држава до тука стигаме. Значи секој како стига си, сега ти земи тука, додзи да и натаму и направиш едно-две студија. Па да ти кажам право добро, ке не дојдам. Да, поврзи се со наредната зграда, тука се еден мост. Значи, целата работа е, ние идеме видно расположени, супер срекни, позитивни, се прибираме на дома. Да, видов дека пеевте по пат на вивачки песни. Значи, јас не престанав, таа песна ми е мене мантра. Е, сега малко е вулгарна песната за мој вкус, ама морам да признам. Ама сега јас ти кажам, работнички Вардар кога игра, 1-0 губеше Вардар, се пееше таа песна од 67 минута до 95, 2-1 победи Вардар. Тоа е една мантра, дај гол. У ствари на бразилијана е оригиналната навивачка со македонски текст. Одиме понатаму. Сија пеам ја песната "Дај гол", по пат среќаваме некои луѓе од мало, си честитаме, ајде тоа беше, не беше. Тука како стигаме, наближуваме до кафичот, Столе Стоилов си го моча Стојанче Ракометаров, си го шета кучето. Брат ми застанува со него да збори, го има и тоа видео, само што него користи другата страна, пошто се гледа тие, сме прво бевме рекетари, сме барале рекет, второ сме пцуеле, не ни знаеме кои се, значи не ни стигнавме до тамо. Јас сум бил тамо пред 3-4 години со децата, пиеле сокче, јас сум пиел чај, значи не знам ни дали било исти и што се случи. Што. Се случи, ја викам, ајде, знаеш, ја ќе пеам, они ќе пеат, пошто ете се декларираат као фанови на Вардар. И со една песна ќе завршиме, ќе почнеме муаветот. Ја како пеам, брат ми уште збори со Стоилов, наеднаш ми налетуваат од лева страна од тоа што име како стакларник затворено, една хрпа луѓе и ме бутаат на земја. Брат ми од со грб свртен го слуша тоа, мене ми лета баретката, се гледа у видеото, значи не како лета баретката што си ја носев, што ми е драга. И доаѓа као да оддели, ама и него му нарипуваат и обшта туча, онаква многу луѓе на двајца доле, со раце, нозе, дури он имаше на главата отворено, што не ми се... Значи, вие тврдите дека вие во тој момент не сте оделе таму, во овој објект каде што, нели, има и снимки дека одите таму, да. Вие не сте оделе таму да се тепат. Не ни очекувавме дека ќе се тепаме затоа што сме пораснати 30 години со тие. Но сега морам малку новинарската логика да ја вклучам, да полемизираме. Затоа што самите рековте дека претходно негде во центар кај Езерци имало инцидент помеѓу собственикот на тој бар и вашиот брат. Да. Ова индицира дека вие кога се движите натаму, кога одите натаму, одите за да се тепате со нив, односно да му вратите на собственикот. Немало брат тука нешто превише, ме разбираш, у стадион.
Значи, било едно кошкање такво што мислам дека требаше да се помине со муавет. Ние и после мова оставивме 24 часа да не исконтактираат, за да не иде полицајците заради тоа и проблеми имавме. Пријавете ги, ние викаме ракби игравме првиот ден. Значи, целиот момент на ново лисиче што ние го разбиравме пред овие генерации, имало многу малку инциденти меѓу луѓе од населбата кои што се решавале со муавет. 90%. Значи, ние идеме, брат, вие велите може... дека идете да правите муабет, не идете да се тепат. Брат, со така? Камери, со чуда, значи, као прво, не сме вчерашни. Ако идеш да се тепаш, викаш екипа од луѓе што тепаат, ме разбираш, ставаш качулки, взимаш палици, малици, дрва, мотки, а ти идеш со камера, со опрема од 3000 евра, сигурно бар камера да ќе сме оставили, ако сме идели да се тепаме. Па добро, бе сте го видно... расположена состојба. Е, па целиот момент беше, зашо и тоа е, значи, едно кошкање кое што настанало, у смисол, ајде, ке има кошкање, расправање, карање и ке се затвори целата тема тука вечерта, ме разбираш? Значи, не е поентата, ако се движело на тоа, значи, прво, атмосферата сама на денот не дозволуваше да се направи тој проблем. Значи, цели бевме на хајпани, зашто доаѓаме од прослава, од славје. Втората работа беше што мислевме дека ќе има аве вака така, ти ова, ти она, ја ова, ја она, и дека ќе се заврши на крајот стварно со еден муавет као ај батали, тури му пепел, ај да пивнеме по едно пивце, ај на здрави. Значи, брат ми на столе шо му вика, дојавме да пиеме по едно пивце тука, ме разбираш. Не очекувавме дека ќе бидеме нападнати. И тоа кој го кажуваме дома, абе, вие ова, она. Ти ми кажеш, човек, идам со опрема, идам со супер расположение и очекувам дека малски ќе се затвори причата за што се дешавало да се ръчнат на фудбал, на било што мало, и дека се идело се муабетело кроз цовки, кроз ова, оно, и се завршувало тука. Освен пиво немаше друга субстанца у причата. Немаше, да, причата. Имаше некој джоинт предходно. Да бидеме искрени, ама тоа нема... Тоа ти го намалува агресивниот момент. Да, марихуаната не е... Па не, а друго не конзумираме. Значи, никад може да се земе и влакно и сега и крв да испумпате, тоа ќе најдете, джоинт. За разлика од другата страна, да, која што... Сепак е нелегално, така што храброста јавно да го кажете. Да, за тоа и воедно сме во политика. Значи, да, ние сме за враќање на името, легализација на марихуаната, исправање, крај на криминалот, непотизмот, корупцијата. И вие таму идете и велите дека ве напаѓаат, така? Да, велиме дека не напаѓаат, као сеа... После тоа се отидовте дома, како заврши? Не, не, после тоа дојде полиција, брат. Значи, они не ломат тука, значи, ново лисичани ни го дадаа најакиот ќотек кој што сме го издале у живот. Значи, а вие толку сме... песни посветивте за тоа цели... ново лисичани? Е, па, ете, от таа поштовање, као ке речеш, еве си направил нешто. Сум ги пораснал 90% од тие деца, јас не препознав многу. И многу, знаеш, физичките болки, еве, ги поминуваат, се сокрива модриците, глупостите, ама душевната болка ќе остане, зашто ти у мало каде што си дал све, си го направил тоа мало познато од Кратово до Ресен, за ново лисиче од скопските населби се знае ради таа песна. И на тој наратив, дека сме малски луѓе, дека се знаеме, дека сме му се радувале кога играл за Сион и за Grasshopper си играше детето, и на мене ми било многу, јас сум човек, ние сме такви луѓе, се радуваме на туги успеси. Значи, секој пат, било кој успех, на некој близок или далечен, го осекам као свој. И едноставно не очекувавме дека такво нешто ќе не задеси. Но очекувавме расправија која што ќе се решеше тука и крај ќе беше. И он полесно ќе поминеше. И дојде полиција, полиција... Дојде полиција, ние стануваме у тој момент, Столе Стоилов ги отргна, ги раздели некако, тако рече, аве, шо правите, малски сме, аве, доставе, тргнете се, знаеш. И стануваме, ние цели крвави, дај лична карта, му викам, не имам лична карта, не ти дам. Ово не, па ајде у полициска. И ајде више, мене ми е као... да ти кажам, секој дневие од раната за Македонија, доста пати сум бил у полициски станици, зашто викам Македонија, едноставно. И тие знаат тамо и више, пали викаше шо е работа, пријавете ги,
не знам што, брза помош да ја викнеме. Ние не знаевме од адреналин и од све што се деси, не знаевме у која состојба сме, човеч. Ние чак у лифт, кога се прибравме дома, се гледаме некои ствари, јако сме бомбарени. И дека... Потоа отидовте дома и следните денови ќе ги дискутираме по блокот на реклами кои мора да ги пуштиме. 8.21 е више ни е тоа предплатата, од тоа живееме, мора да ги пуштиме рекламите. Одиме со блокот реклами, се враќаме да видиме што се случуваше наредно. Ајде. Пак те фати црвено светло. Чиститки. Што туку придонесе кон загадувањето на воздухот во Скопје за близу 19 грама јаглероден диоксид. Замени го возилото со возење велосипед или пешачање и придонеси за здрав живот и чиста животна средина. Активноста ја спроведува Центарот за истражување и креирање политики, поддржан од Шведска преку програмата за развој на Обединетите нации. Животот им носи тешки предизвици на твојот дух и на твојот организам. Знаењето ќе ти донесе сила, но карактерот ќе ти донесе почит. Мултифункционален центар за буречки вештини и спортови. The Strongest Aerodrome. facebook.com/tsaerodrome. Venol Motor Oil. Германска технологија, премиум квалитет. Генерален увозник за Македонија, ЦВВ Груп Дојел Скопје. Контактирајте не на 070-291-110. Venol Motor Oil, веројатно најдоброто моторно масло. Секогаш и секаде со само еден повик, Сити Логистик најблиску до вас. А вие добивате чист дом, канцеларија, заеднички простори, а кухниот мајстор кој се грижи за секој ваш дефект е потполно бесплатно. Не заборавајте, Сити Логистик се тука за вас. 070-250-857. Специјалистички лабораторији Спектра ММ. Лабораториски анализи по светски стандарди со најсовремена лабораториска опрема. Доверете го вашето здравје во рацете на професионалци, целосно посветени на изработка на брзи, прецизни и точни резултати. Локација Аеродром позади Тобако 2. Телефон 070-282-245. Специјалистички лабораторији Спектра ММ. За вас и за вашето здравје. Кога авантурата те повикува, биди подготвен. Опреми се во SkyMoto. Се за тебе и твојот мотор. Топ брендови, најповолни цени. Ем заштитен, ем скуткан од глава до пети. Опреми се за авантура во SkyMoto. SkyMoto.com.mk. 5 години Petrol Oil Company. Најповолен технички преглед и регистрација во Скопје. Патувајте со технички исправно возило, регистрирано и осигурено по најповолни услови. Станица за технички преглед, сите видови на осигурителни полиси, брокерско друштво, бензинска пумпа, мини-маркет. Локација, улица Еден, број 3Б, Новосело, Ѓорче Петров. Закажете сега на 077-677-776 и добите подарок гориво по ваш избор. Petrol Oil Company. Автовелт Кочани. Изберете докажано, проверено, сигурно. Повеќе од 5000 продадени возила го потврдуваат квалитетот кој го нудиме. Autovelt.mk. Посетете не. Горе, на втори во Бисер, во Аеродром. Утринско кафе, опуштен попладневен муабет, секој вторник бенд, а секој викенд уживанција со блус и рок. Фатете го вашето лонгплей место и препуштете се на мигот. И удрете по некое пиво. Лонгплей кафе, Бисер, Аеродром. Лидер FM. Лидер.мк. Се враќаме назад во студиото на Радио Лидер со нашиот интересен гост и ново утро, Жарко Масларковски, со кој разговараме за
како беше скандалот Хелиум. Се сеќаваш Ивица на времето хард рок кога го збореа со месеци, години, ја дете бев уште. Се сеќавам у кавадарци дома, гледаме еден телевизија и ни зборат за некаков хард рок. Не, тоа знае зашо се случи. Добро, млади, 94-та година рекетарите на СДСМ по изборната победа отидоа, го демолираа хард рок, а веќе таму требало да биде Киро Глигоров, Бранко Црвенковски, Стојан Андов да слават победа на изборите 94-та година. Испадна дека е некој внатре коалицијско кошкање, меѓутоа тоа прв пат ни стави до знаење што се случува кога власта е апсолутна и кога нема контрола. Влакно од глава не им фалеш. Тука системски притисок да. Не гледаме. И после ми процес се деси. Не само тоа, него не, види, после тоа имаше и то, еден од луѓето што уби човек пред собрание, насред Белден, со возење автомобил. Мислам, свашта имаш. Масларковски, ја опишавте отприлика целата ситуација, стигнавме до полицијата и дека потоа сте се упатиле дома и сте чекале да ја решите работата на еден фин начин. Значи, ние у полиција останавме 3-4 саата. Не знам колку. Они ни направија уште не знам колку прекршоци тамо ни налупа. Пошто не кефме да пријавуваме, се државме така, да речеме, ферски, малски према целава прича. Вечерта се прибираме, лошење ја имав, брат ми бетер тука отворен на главата, дали со предмет, дали со нешто тука горе. И од дома, знаеш, жени исплашени, идете, дај викам, кидеме на лекар. Отидовме на лекар, не скрпја, не ни дадоа едно чудо медикаменти, капки за очи и други. Значи, бумбари, скрос. И дента очекуваш дека некој од мало ќе се јави, да се изглади целата работа, се направи, уште ти стигаат скриншотови од Инстаграм, кај што се фалат дека не тепале и дека тоа е, не знам што, ако 15 души те тепаат, не знам каква победа. И со нашиот адвокатски тим... Предходно разговаравме за дрога. Да, дрогата е... Дали, нели, разговаравме... Добро, сега тоа толкување е дали марихуаната е дрога или... Марихуаната не е. Законски е дрога. Законски е дрога. Формално правно е дрога. Нивните закони од 1937, пример, последната песна што ја извадивме со бендот Брука, што ни е зелено, посветена на тоа, извадена на 20 април, денот на Конопот. Значи, ако е тоа дрога, тоа ши патлиджанот е дрога. Мислите дека и другата страна... Беше надувана. Па, тешка работа. Беше тоа и ден на СДС во 20. Да. Тешка работа. Да, та субстанца, т.е. ганджата. Например, Никола Груевски имаше јака утка, кога две деца дуваат и после ни идат крадат ташниот баби. Што не може да се случи. Значи, ти кога си под дејство на марихуана, ти си весел, насмеан, опуштен и мрзлив. Така што, а другава страна, мислите дека некоја субстанца не шиони? Врло могуче, младинава иде на грешен пат, тоа е за тоа што го поскапеат джојнтот, а амфетаминот и кокаинот се поевтини. Еве едно сведоштво сега од тука блиску, значи млади деца, 9-то, прва, втора година, цртаат линии во паркот, и ја као постар, викам, дечки, некаја ми се мешам, викам, ова е много грдо што го правите, значи не е... Викам, шо не си дувате? Вика, па не може, вика, ние по стотка собираме, тама не по една црта, вика, по стотка за марихуана не можеме ни по еден дим да зееме. Значи, целата работа е таа индустрија што они ја создаваат само за богатите, штети на младината. Значи, сега веќе не им е интересно тоа, као ние што растевме, пример, ке даеме по стотка и ке купиме 50 грама марихуана, и со тие 50 грама, тие 20 деца што сме, имаме да издуваме бајаги. Да, знаете, добро, се, сепак се. Мора да бидеме... Има и друг начин како, да се расне, предпоставам. Како медиум мора да имаме едукацијска дејност. Генерално сите психотропни субстанции се штетни, вклучително и марихуаната. Па, колку се штетни, колку се лековити се. Тука, која вага ќе превагна? Дискутабилно е. Па не е дискутабилно. Клиничките студии, извини, ќе ти дозволам само, би сакал нашата страна да ја кажеме. Дискутабилно е
за лековитоста на марихуаната се уште траат сериозни клинички студии на светско ниво, од институти. Психотропните действија на марихуаната се јасно дефинирани, иако така се согласиме дека не произведуваат агресија, но можат да се случат. Дали имаш чуено некој да умре на невролошкиот систем? Не. Дали имаш чуено? Не, но знаете како е, по дури алкохолот се разбира дека е штетен, и марихуаната е штетен. Спомнавте деца, за сите овие работи 18+ би требало да е некаков закон, вклучително дали зборуваме и за марихуана, дали зборуваме. Чекај, бе, незаконски нема. Особено што марихуаната не е незаконски е за секого, а законски е за милионери. Трговијата. Тоа е праведно, сакаш да ми кажеш. Како имаш фабрики тука што произведуваат, како е незаконски? Па посем на црн пазар, кој го носи тоа? Токму така, тоа е сериозниот проблем. Тоа е сериозниот проблем. За забава мислам дека знаеме дека постои некоја субкултура таму, за како ги викат паркаши, така се викат. Мислам дека може да најде некој друг тип на забава освен субстанци, нели? Да. Барем се. Може да. Не зборам сега како родител, зборам како некој што е играл издржан во Скопје. Па пак е од дома целата работа. Ако превише ги стискаш децата, многу другари што беа премногу стискани и пазени од родителите завршија на најлошото, на хероид. Значи секој пат треба да се, јас имам деца. Јас уште од сега почнувам полека да им кажувам дека кога ќе стигнуваат во контакт со ова, со она, дека треба разговараат со мене, да јас да им кажам што мислам, како мислам. Значи, целосна стратегија треба. Ама треба и да се дозволи на тој што го конзумира тоа. Јас од 96-та го правам тоа. Значи, која година сме? Дали некој пат некаков проблем има ли да се направи? Еве, например, сега имам еден многу добар пријател од Соединетите Американски држави, тој живее во државата Илинојс, каде што во Илинојс веќе е легализирано да се конзумира марихуана, но, од друга страна, доколку полиција ве застане со вашиот автомобил и доколку ви земат крв на лице место, а го прават и тоа, и ви констатира присуство на THC, односно марихуана, трајно ви одземаат возачката дозвола. Точно. Значи, легално е да конзумирате, но не е легално да возите. Да возите, да така шетате. Така што, ако да сакате, вие им вика... Со која субстанца не е така? Значи, им вика, ти можеш да се... Да конзумираш. Такси или фати си бус. Не, ти трајно не можеш да возиш, затоа што знаеш колку време тоа останува во крвта, дека може да се детектира и после месец, после два, така што во Илинојс ако конзумираш джоинт, после тоа два месеци не можеш да возиш, генерално. Или додека го имаш во крвта, не можеш да возиш. Тоа сакам да ви кажам. Така што да, постои и системи каде што е легално, но постојат регулативи во другите области каде што сепак тоа се... А како ќе напреднува технологијата, мислам дека тоа ќе се олабави за тоа што ќе ти каже дека ти си дувал пред недела ден. Значи, не е тоа вечно, тоа трае 2 сати, 3 крај. Okay. Иде хајот, иде све, но, се враќаш на зло. Имаме една... За безбедност во сообраќајот, се согласувам. Се подразбира скрос. Дека мора да сме... Психофизички, пешки тргнавме, пешки ќе се вратиме, никој пат не сме возеле. Не, ни сакам. Едноставно ќе оставам колата, ќе си земам такси. Ако сум тргнал и сум се напил 3 раки, 5 раки, не знам, 10 раки, така нормално е да не учествуваш. Во однос на ова прашање со марихуаната, мораме да кажеме дека вие дискутирате една ваша позиција, таа ваша позиција е ваша и е легитимна, секој има право да застапува оно што смета дека треба да го застапува, но во однос на тоа што ние го имаме како уредувачка политика и како мейнстрим поглед на работите, сметаме дека ова со марихуаната може би треба да сериозно да се дискутира, да се разгледа и да се видат позитивните и негативните. Дали имаме ние друг излез освен легализација и садење? Како држава зборим? Значи, ние, тоа е едно растение кое што целосно се користи. Од корен, од стебло, од лист, од све. Збориме доколку сите 150-200 илјади садат, ние сиромашни ќе немаме тука. Значи, ние само за извоз, не збориме конзумирски. Да, но ќе бидеме како Јамајка, како кој еве на Малта сега дозволуваат. 4-5 души може да ти откупи државата, значи, секакви системи се... Едноставно,
уште некоја година, 90 години ќе бидат од забрането во Америка. Тука се одгледувало. Тука баби денес што се живи ќе ги сретнеш и ќе ти каже дека на почетокот и на крајот на секој ред во нивите саделе, зошто слепото куче крт ќе јаде од коренот и ќе заспие и нема да ги изеде морковите. Значи, нашите баби ги дрогирале кртовите. Да, да. Мене ми го има кажано тоа, баба од Скопска Црна Гора. Ова е много интересен. Значи, корисно растение. Во Швајцарија бевме, имаме другар кој што работи тоа, значи му е бизнес. Бевме тамо, му помагавме. Тоа што е, рецимо, отпадот, се дава на стидови, на коњи. Они се луди по коњи у Швајцарија. И се ако сакат на изложба да го носат или нешто, кај што има и друг стид, значи алфа коњ, едноставно му даваат неколку туфки, ќе се наджвака коњот, ни се тепа, ни се... Епа, веројатно заев со таа политика сака и нас сите да не наджвака и да бидеме пазна. Не сака сите, заев сака неговите 10 другари и онда го прават тоа. И да бидеме пасивни. Ние се бориме сите да го имаат тоа право. Не, добро, ние имавме премиер кој што сметаше дека држава ќе се збогати, нели нормално ако... Ама да се... тие 10 луѓе ќе се збогат од луѓе. Да се вратиме на темата. Ајде. Ајде. Мислите дека другава страна беше на некакви други субстанции? Па се надевам дека не, ама без муавет, без ништо, значи јас уште пеам и ми лета капата. Разбира, значи немаше ни пичкати матер, ни... Се извинуваме, ништо. Овде до Советот за радиодифузија станува за програма во живо. Извинете, наистина за... да, немаше пцујење, да. Немаше карање, немаше ништо, едноставно директен напад. За другата страна нека си каже. Јас кажувам како беше од нашата страна. Значи, уште еднаш ќе кажам, физичките болки ќе поминат, но душевните малце потешко затоа што се случи некоја глупост што на целото мало му пречи. Се ние добивме бајаги пораки од другари, од пријатели, со поддршка, со што се случува, зашто се случува. Еве, овде во коментарите има еден кој тврди дека дали гостин од вечерта е тој кој уринираше пред кафичот. Ајде, не. Да, затоа што наводно имало и некакви такви, дали снимки или што било. Нека има, нека извадат све што има. Значи, како прво е лошо што ја лаже полицијата, тие снимки се многу битни во целата постапка. И као нема снимки им одговориле. И послам тоа излагаат снимки. А јас отидов капата да си ја најдам. Пошто ми е многу драг поклон од Хактан, баретката, и не успеав да ја најдам капата. Значи, уринирање, такви работи, ние не сме селјачишта од планина. Се знае дека ако ти се моча, ако нема веце, ќе го најдеш најдебелото дрво. Тоа е стара скопска традиција. Стара скопска, да. Или ќе отидеш дома се и тоа е така. Па ако си далеку, скопска традиција, ако си далеку, на Старковски продолжува. Вие во полиција не сте пријавиле, да се вратиме на фактографијата. Вие не сте ги пријавиле овие луѓе во полиција? Не, да. Надевајки се дека малски ќе ја решите, како што велите работата? Па, така требаше да испадне, да. Но тие во полиција ве пријавиле вас? Не пријавиле. Што пријавиле тие во полиција? Не знам дали пријавиле или не пријавиле. Тоа... биле повикани, пошто рековте, ја лажа треба, на полиција. Треба да ги повикаат, да. Сано, вие не сте ги дале кои се за да ги повикаат? Ние да го... утре денто отидовме и пријавивме. Следниот ден ја кажавте... Не, следниот задутре. Значи, чекавме, немаше ништо, уште ругање на социјални мрежи, као фалење, видиш што направивме, и више мораше да се действува и да се пријави во полиција. И тоа е, сега има такво, полицијата ќе си ги истражи сите работи, а ние приватно ќе си тужиме за физички... Драги, прашува, дали сте ја нашле баретката? Не сме ја нашле баретката. Значи, останала таму? Таму, остана, дали ја собрале, дали некој друг ја собрал. Не, апел дајме, ако некој нашел баретка. Ако ја најдете, ја дајте. Нека... таа баретка многу ми значи да би сакал да ја имам, пошто се врзувам така, не носам. Со Че Гевара ли тоа е символ? Не, со Че Гевара имаше звезда со Српи Чекан. Ау!
Ма не. Ма добро сега, униформираност, па и вие. Некако мене ми пречи таа милитантност. Не е милитантност, зашто милитантност? Значи тоа се е работнички права, тоа е еден друг систем во кој што... Ја многу малку сум фатил, ама знам дека беа посрекни луѓето. И едноставно се бориме за нов социализам. Значи, таа искрена борба на нашата партија, на нас како луѓе и секој свесен и чесен треба да знае дека единствен спас за оваа земја е да биде социалистичка и да работи по принципот на 51% на сите нас, на државата. Се, Жорко, пробавме, тоа не био. Не сме пробале, кај сме пробале? Како не пробавме, до 90-та година теравме тоа. И, а и шо, не беш убаво? Па, да беш убаво, не може да заложи, ама се, а ти... Значи, целата мок, што беше на сите, ја распределија на 10 луѓе до ден денеска, 100 души во Македонија. Не, тогаш беа двајц. И тогаш беа десетина, види се. Значи, тогаш... И верували или не беа истите? Да. Тоа е нелошо, тоа е нелошо. Да, истите, и тоа е грешката на тој систем што тогаш се дозволи креирање на црвена буржуазија која што сега не треба да се искреира. Значи збориме на види уште во имавме здравство, имавме реал социјализмов си ја што е подобро денес од тогаш? Реал социјализмот е креираше таа црвена буржуазија која што потоа стана како се вика пазарна да наречеме. Да, стана тајкуни, односно олигарси и така нато. Иначе, таму произлегува. Доколку беше една партија... Тоа им е спремано од послен Тито, сега, ако збориме. Више која е спремано, више ги земаат тие денешни тајкуни да ги носат тамо, да ги учат, обучаваат. И тие со нашите средства си купија нивни капитал. Не, за тоа, види, се согласуваме дека беше неправедно. Меѓутоа, дека тој систем беше нешто посебно, па и не беше. Се, ја го фатив на крај, знаеш, онака се... А Ивица, тој систем во однос на субстанциите, особено на марихуаната, бил многу ригиден, така? Тогаш било се лежеле за многу малку, лежеле огромни затвори луѓето. Иако за децата на црвената буржуазија, тогаш беше малку. И не е вие точно констатацијава. Сеја јас ке ви кажам, да. Значи најстарото семе во Македонија кој што се одгледува 1982 година, донесено од... овие што биле медицински сестри и доктори во Северна Африка, сега дали од Либија, дали од негде, е донесена семка и е насадена во Југоисточна Македонија. И тоа семе до ден денес се почитува и цени во целиот свет. Да, тука, значи... тука Заев очигледно ја вади традиција, пак Југоисточна Македонија. Заев е многу стиснато човече, многу гнесно и гледаат само тие 10 луѓе. Значи, пак ако ја свртиме работата, ние гледаме да се спаси земјава друг, немаме ние не види, ресурс. Борбата е за демократизација, тоа е неспорно. Меѓутоа, знаеш, се... го пробавме, социализмот, ама економски не дава резултати. Ај, не дава резултати. Ова. Како не дава резултати? Да. Школство обезбедено за сите, два одмора за сите, зимски и лета. Па, кога сме отишле ние? Прашање дали беше баш за сите, сега зборуваме, имаше и оне правдани и тогаш. Ајде, шо имаш? И тогаш статистиките веле дека 60%... Види, јас вчера разговарав со еден човек... Класната разлика колкава беше? Помала беше. Може да ви кажам што е социализм. Да. Вчера синоќе ми кажа еден пример, мој драг другар, татко му бил професор по математика у средно, и некој имал кец, пошто стварно не знаел ништо. И на крај стигнало тоа до совет и за да не го пратат на полагање, на совет сите наставници поло-поло биле дали да му стават двојка на човекот, а во советот на училиштето членувала, пошто бил социализам, членувала и чистачката. И гласот на чистачката бил пресуден да му го поправат на некој кецот. Така што знаете... Ова се малце урбани легенди. Не се урбани легенди, ова е реално, знаете. Ама... Во наставно... Тие луѓе што чистат... Тие луѓе што чистат не треба. Во наставно научен не може. Да, во работнички, ама... Во наставнички совет не. Секој се ценал луѓе. Значи денеска ги гледаме со презир тие луѓе што еве на пример во општина Аеродром, јасно тие луѓе би ги и се бориме. Не, далеку од тоа дека ги гледаме. Се бориме со преку советот, значи да им се даат нормални плати, дури да им се дават и инспекторски должности, да смеат да казнуваат. Значи на ништо не ни личи ова толку години само да се фрла, да се прле. Значи, работиме на неколку теми во скоп на локалната политика. Ќе се вратиме и на овие теми, но сега суштината. После ова, и ја токму тоа е причината зашто ве поканив овде,
Откако газдата на нови локал испрати до медиумите некакво свое тврдење дека вие сте сакале да го руинирате објектот. Не прво да го рекетираме, сега не се усогласи и приказна. Зборувам за до медиумите. Сега тоа што се пишувале митови на социјални мрежи и толкување не го коментирам. Да. До нас тој прати и одредено видео на кое за волја на вистината не се гледат како вие нешто кршите или слично, се гледа како проаѓате и како се упатувате предходно натаму, пејки. Тоа беше послем тоа. Да. Значи пејењето е пред тоа. Тоа е да. Послем полициска, да. Идам по баретката да се ја најдам. Да. И најдов еден чичко што е нокен чувар таму. И го прашав да не си ја случално видел шапката ово, на он ми вика не. Викам да не негде ја оставиле овде, не. И го прашав за колку работиш, вика 400 денара. Викам поздрави го газдата, кажам минимум 500. Се случило тоа што се случило, пак ја кажам, ние не може да констатираме дека вие нешто кршите, тоа го нема на снимките, но газдата праќа една негова страна до сите нас, ние го објавивме тоа. Да, и да се испере. И потоа сето тоа се прошири на социјалните мрежи со политички обвинувања. Вие обвинувавте политички партии, па тоа заврши и на Совет се дискутираше. Таму е измешана работата целосно, затоа што како функционираат двете најголеми партии. Тие за време на предизборните кампањи си рентаат кафичи, кафани и секој што сака да јаде, да пие, да значи на сметка на Тимчо и на Цанде. И двајцата имаат у некој локали, во истиот локал, за кој се за Тимчо не платим, за кој се за Цанде не платим. Значи, тоа е нивната шема. Што не кажавте ова, ние ке пиевме кафе и кафани ке правевме цела кампања. Познато од 90-ти, он може да знае. Значи, секој си има, у Хардрок требале да слават Бранко и ово и оне. Вамо требало тој да слави, намо требало тој да слави. Јас шо, и ви се сега пред наредните избори, идеме. Ќе ни дознаат и од кафана, ние ќе викаме, во една кафана ќе бидеме. Ти знаеш какви суми се платјани, по 300 000, по 400 000 за кафиња, за чудо. Во аеродром зборим. Па и виски се пиело, чим се 400 000. Виски и све отворена сметка, само стравот име и на двете партии од левица. Ја колку што знам, овој кафич, се да сама седеа на изборија, не знам. Сите седеа, у тој кафич и едните и другите. Вие не седевте како левица на така? Не, ние не седиме по кафичи, ние седиме на клупи. Што значи сега тоа? Ајде, преведи. Тоа значи дека нашите членови се доволно паметни да знаат дека едно пиво кое вреди 40 денара не може да го платат 120 денара. Не разбираш? Значи, дали е нашата финансиска ситуација или нашиот здрав разум? Многу се нервирам некој пат другарите кои се сликаат по кафани, сум им кажал, дечки, не се сликајте, не е левичарски се по кафаните. Идете си, уживајте си. Дама, и келнерите са работничка класа, мора нешто да живеат. И тоа е едно. Цел екосистем ти можеш политички муавети да правиш у кафана. Не можеш. Па, вториот што ти е насаден до тебе е уво кое што те слуша. Државата во Македонија е создадена од кафани. Од друга страна, види, и низ историјата важело како место за социјализација, за изострување на политички ставови. Ако сакате, бе, левичарски, социјалдемократите на времето кој е единствена работничка партија во Германија, на Запад и така натаму, имале своји кафејани и ресторани, каде што се социјализирале, ги правеле меѓу другото и состаноците. Да, точно. Партиски, значи, почетоците дури и на порадикалните левичарски структури се врзуваат со, дури понекојаш и, не знам дали знаеш ова, Љупчо, понекојаш дури ги нарекувале прво по кафаните пред да се стават имиња, кај се стрќаваат. Значи, тоа... нацистичка партија у кафана основана. Не бе нацистичка, се збориме за левичари, батали тоа се. Па, нацистичка е левичарска партија. И како левичарска? Национал социалистичка. Кафана и кафича, окей, работа, не е окей да... Ова се, тој е твоите либертаријанците, што ги дружи два такви глупости. Национал социалистичка. Љупче, Златев бил левичар. Со Тапија, ја Маркс уште дома го чувам. Го читаш и го почитуваш. И затоа станав добар капиталист. Затоа што ја научи в другата страна како функционира. Се шегувам нормално. Не, истинува, знаеш дека американска дипломати вела дека нема подобар вика капиталист од поранешен комунист. Тоа е веројатно. Затоа што ние продуховуваме капитализмот. Ние, кога немаме пари, ние немаат и нашите вработени.
Кога имаме пари, ние имаат и нашите вработени. Тоа да, е системот капиталистички кој ние го, имаш, го живееме. Да. Имаш газди и газди и ниво на алчност. Да, значи, да. Еве капитализм за ситек. Да. Секоја чесна тие собственици кои што ги почитува за тоа што основното нешто е работникот. Ти без работник не можеш да го постигнеш. Па еве, доколку не се... Еве, јас сум собственик, да речеме, на нова компанија тука, но доколку не се Ивица, доколку не е тука Ивица, доколку не се тука двајцата техничари ово утро, ја ќе можам само да седам и да блеам у микрофонов, генерално. Па не, ќе треба да се изучиш, пример, тоа миксер све пред тебе, има и такви случаи, ме разбираш, кој што сам се бори, само да, не е не, технички и професионално. Не е ниту разбираш, професионално, да. Број еден. И број 2, шо ќе мисли сите пари за мене? Шо ќе правам? Ја можам денес еднаш да јадам. Значи, уште ли ти го сатиш да јадам? Лутаме премногу. Не, види, јас искрено се, како зборуваме, нели, според мене, врвот на таа левичарска политика некои 60-ти години во Америка, во Западна Европа, она кога е направено е социјал-демократски рај, во Западна Германија, времето на Вили Бранд, времето, еве да речеме, на Линдон Джонсон во Соединетите Американски држави, кога еден работник... Ја мисля, ќе кажеш Кога еден работник таму, например... Не, кога еден работник таму, во тие обштества, успева сам. Значи, сам работи во семейството, има жена домаќинка, има две деца кои што може да ги ошколува до универзитет, да им плати школарини во Америка, односно кири во Германија, кај што нели е бесплатно високото образование, а до него комши има двајца наставници што работат во државен систем, кои што немаат таков стандард на живење како него, кој што работи во некоја фабрика, има висок и заштита од синдикати и така натаму. Е, тоа е... сериозна политика. Тоа е да, господинот, т.е. другарот Кирил Андреев, е четвртта плата во фас 11 октомври. Значи, главниот мајстор за автобусите, ги имаш генералниот, заменик генералниот и секретарот, па мајсторот Чира, со најголема четврта плата, па надоле уште менеджери да. И шефови. Е тој систем кој ќе стигне да се цени мајсторот, да се цени... Значи, за тоа, да, тоа види економски, се сега да се враќаме во време на работнички совети едно друго, затоа што во суштина знаеш на што сведуваше тоа. Во суштина се сведуваше на една фасада, а одлуките се носат, се знае каде, во цека. Да се вратиме за оваа работа. Како вие планирате да продолжите понатаму во целава ситуација? Еве, ги презентиравме, мислам дека како медиум успеавме професионално ова утро да ги презентираме и двете страни, но ова веројатно треба да има некаква правна разрешница. Па ќе се има правна разрешница, ние треба да живееме таму, тие треба да живеат таму, значи нема, едноставно мора да си се знае дека секој има право на заштита од физички напади, збориме? Апсолутно, да. Значи пред се мора да се разговара, мора да се направи муавет. А од друга страна, дали ова беше некој вид на заплашување и некоја позадинска игра која што ја прават партиите, кои што се у паника и страф од левица, допрва ќе видиме. Значи, ние не се предаваме, не се плашиме, остануваме принципијални за сите Зошто работи. Зошто сметате дека партиите се во паника од вас? Па може да се установи за тоа што имаме огромен раст, имаме огромено зголемување на членство, имаме огромна подршка на луѓе, секојдневни средби и готово. Сепак сте вие политичка партија која има алтернативни, како да кажам, алтернативни погледи. Вие види, сте... Младите се со нас. Може би некои заблудени повозрастни луѓе кои што долги години се лево или десно, не можат да го видат тоа. Но младите кои што остануваат во оваа земја, кои што веќе им се спремни багажите, единствена шанса и даваат и единствен спас гледаат во левица. Затоа што тоа е партија на млади луѓе, на кои што им прекипело, кои што сакаат да вратат еден ред. Само да има ред. Ништо друго да нема. Само ред да се знае дека меридит системот мора да профункционира, значи тука, без разлика на партија. Кој е најдобар? Љупче е најдобар. Љупче да биде.
сите да застанат позади Љупче, зашто Љупче е најдобар во таа струка. На нас ни се одливаат мозоци. Јас имам внук во Сименс во Италија, кој што тешко дека тука ќе се врати. А тој е сега, пример, електроинженер, да, кој што би можел да допринесе во Македонија. Ама едноставно државава не е ничиво дете, не е... Ве обвинуват за радикализам премиерот. Дури вака, ако ги гледам, некој спот имаше пред некој ден, ја мислам дека е... дека е најава за некој хорор филм. Не, јас мислам дека во однос на премиерот, во однос на активностите на СДСМ кои се насочени против Левица, моје лично видување на работите од стратешки гледан аспект е дека тие сакаат да создадат што е можно поголема дискрепанца во она што се нарекува опозиција и токму поради тоа ја креваат Левица, за да ги изголемат акциите на Левица. За утре која ќе дојде ситуација да падне СДСМ од власт, пазарот во опозицијата да биде што е можно потежно. Барем според мене, од реал политичка гледна точка, Ковачевски во моментов работи на кревање на Левица со оваа кампања против Левица, затоа што едноставно со тоа, тој и ја, и вие се согласувате дека Левица добива поголема сила, затоа што премиерот секој ден се расправа со вас. Ама тоа е неговиот вистински страф. Тој премиер не е избран. Да. Тој е натурен тука. Значи, како да го донеле вака, да го затресле и го поставуваат. Е, сега целата работа која е, една внатрешна информација, јас ќе ви кажам. Во нашето членство, 80% се чисти членови кои што не присуствувале, не биле партиски активни ни во ВМРО, ни во СДС. Останатите 20% по 10% на точно наравно ни пристапуваат членови на СДС и членови на ВМРО. Значи, тие две зла, има една песна Шок Трупер, смислам, или кој беше Трендкил, двете зла, тие две зла мора што е можно побрзо да се изгубат и исчезнат. Ебе, добра, значи, ние... утре за утре ке треба да седнете коалиција да правите се. Как... Да, ние ќе направиме коалиција. Како ќе правиш коалиција? Ама, се, слушай, ние ќе ги земеме 3-4 сектора, рецимо. Ако се... Ја мислам дека е најдобро да останем уште малце во опозиција, дури не стигнеме до 25-30 пратеника. Па посам да можеме да кажеме и за 10 денара овој рацете на плоштат. Украл 10 денара. Ами за 25-30 пратеници пак ќе мора да седнете со некого, така ли? Ќе седнеме, ама тогаш ние ќе го диктираме. Ние ќе кажеме кој што ќе добие и ние ќе надгледуваме. Значи, доста е више крадење. Значи, ние можеме да бидеме многу лесно средлива работа, 1.800.000 сме. 2 милиона народ. Значи, све што треба да се прави да не се краде. Може ли? Може ли да нема тендерисување, билдање цени, да, но, преварански работи? Имате вие секако партија во, затоа што на градско ниво, нели вие поддржавте дел од политиките и по оно што ја го дознав, во дел од јавните предпријатија, луѓе се вработили да, преку Левиц. Во културњаци, значи немаме ние вработувања 250 души, нешто овој безметла. Све е по мериди цистер. Значи, Тони напри Ренесанса во Киц. Снеже направи ренесанса во библиотеката. Да, но сепак знаеш. Да, ама ние не ги ставивме луѓе кои што поима нема. Значи, поетеса води библиотека. Човек од пишаниот збор, човек кој што действува таму. Не, за друго мисли Љупче. За јавните предпријатија. Љупче мисли, дали покрај директорите имате по партиски листи вработувани луѓе за професионални позиции? Имаме 30-40 луѓе, 50 максимум да се, ама се помери дециста. Значи, не значи сме партиски пратиле, се ама мерите. Не сме пратиле шумар во економија. Па сега ако ги или... седнеме тука Таче и, или пак еве, или господинот Мицкошки од ВМРО ДПМН и тие ќе ни речат, па и нашите партиски вработувања се померит. Да, но вие сте ставиле шумар кој што само краде, а ние сме ставиле човек кој што работи. Еве сега да ги споредиме. Значи, Љупче, кај нас во партија, секое вработување е 2-3 пати преиспитано од самото тоа, им е дадено насока да ги ловат штетните, прљавите работи. Значи, ние како ќе практицираме власт, ако не влеземе во таа власт? Ако немаме човек тамо да чуе дека работничките права се загрозени или нешто. Значи, нашето действување во градот Скопје е супер принципиелно. Све што е добро за градот, све сме поддржале. Ние кога почна да нудат ова, она, значи самите другите, имате ова, имате она, ние рековме, ние немаме човечки потенцијал у моментов
Затоа и сега се работи на градење на човечки потенцијал и луѓето по сектори, секторската работа на левица да дојде на едно ниво каде што ќе имаме луѓе за надворешни работи, за здравство, за енергетика, значи секторски работиме и гледаме секој човек кој што е донесен на државна работа да допринесе за таа. Жрко, добро. Фирма. Значи, тешко е заверување, може би, да. Не, тоа сакам да прашам, кој е вашиот став односно штрајкот? Не видов на значи, јас можам личен став да ви кажам, не партиски, затоа што тоа е сектор транспорт и врски, каде што јас работам во култура и во медиуми. Рецимо, у тие два сектора сум активен. Так. Јас мислам дека е целоснава хајка сега на Данел притисокот да и се направи. Затоа што може би, па и таа мене, според некои низини излагања, ми личи као член на левица. Вие сакате да ја земете Данела во левица? Не сакаме да ја земе. Таа сака да личи на нас. Значи, нема да се краде веќе во јавните предпријатија во градот, кажа. Ама ова е приватно предпријатие. Наша рето, приватното предпријатие, по нашата логика, не треба да постои. Добра, ама сега регулирано е постои. Значи, тие луѓе земале кредити, тие луѓе земале кредити, купи автобуси и сјаваме си игра со нивните судбини. Не види, тоа што избегнува да седне е голема грешка. Значи, со секој можеш да седнеш, да разговараш и да изнајдеш проблем. Вистината е од двете страни, сега како кажат, и треба да ги чуеме сите страни. Дали се тие долгови на Шилегов? Пошто овој, јас следев седницата на град Скопје, директоров актуелен, кажа дека нивните, од кога е тој директор, дека све платил. Милиони... А тој 6 месеци директор, чека се. Ама сега збориме за натрупаните проблеми, треба да се решава. Точно ти ги превзимаш како што доаѓаш на власт и минатите проблеми. Јас сум да седнат да разговараат, зашто ова не доведува нигде. Значи, луѓе доцнат на работа, луѓе доцнат на лекар, ученици доцнат, студенти на предавања. Едноставно точаче ортаче испаѓа најубавиот превоз. Да. Те облечеш дзиври све, ја пример, добро, не сум со фамилија, движам се, јавен велосипед. Превоз постои во Скопје, да не мора постои, да постои, да, и што побрзо се среда, но, тебе, ние... вака види, во рете, го разбирам ја ова што кажуваш дека идеолошки се залагате јавните служби да не бидат приватизирани. Точно. Тоа одговара на некои мои гледишта. Меѓутоа, затекната ситуација е таква дека во моментов дел од приватните превозници на регулиран начин вршат јавна служба. Тие луѓе најзаконски влегле во инвестиција. Тоа не е едноставно, значи вработуваат луѓе, враќаат кредити, значи со партизански онакви решенија, ајде сега, видите, и германски порано, кога, не бива, не бива. Кога не постоеше, значи убава пазарна инспекција и фискализација, тие собственици млатеа многу јаки пари, значи црни вреки, носи 23 милиарда евра дома, не дава ништо на државата. Говориме за шоферот сега. Шоферот може да се вработи во... Е, како се? Знаеш, во ЈСП и да си вози. Меѓутоа, тука едноставно не е, знаеш која. Веќе, па, сега јас така гледам. Зборувам, имаме регулиран јавен превоз, така? Ама договорот сега го прекина, така? Значи, доаѓаме на едно лизгав терен, значи, каде што од една страна имаме луѓе кои што имаат договори, влегле во инвестиции, прават јавна служба, од друга страна имаме град... Двата што... прча на мостот се сега. Сега треба да се, на крај да се најде решение, така? Јас сум за тоа, значи, градоначалничката да не избегнува средба, зашто тоа на неа, него еве вака камери све уклучи, на пример, додека не им даваат на превозниците, не им ги даваат нивните честно заработени пари, кои, замислете, километар од цената на километар и покрај енормното зголемување на горивото, не се зголеми за нив, затоа што тие работат се со помали и помали приходи. Да, со маржи. Со помали и помали маржи, а додека се случува се ова, 27 милиони евра и ЈСП набавува нафта во 4 очи, ни помалку ни повеќе од Пучко Петрол, компанија на пратеник од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Пребегнат од Дуи, значи Пучко Петрол, власница. Исмел Јајовски, Јаховски, да.
И кад? Значи... Кој нема бил? Дија са па нема? Да, да, 26 милиони евра. И сега, немаат да им дадат милион евра на овие што возеле со месеци кутриве луѓе, точно, а имаат 27 милиони евра за Пуцко. Знаеш? И тоа, цената која... Ја постигнале 100 денара литра. Да, која... Смрзнат. Постигнале, да, 100 денара литра, а сега цената денес... Кој момент е... 86. 86 денари по литра. Да, и губиме пари... Огромни, полни се исплати да идат на бензинска. Значи, секој, да секој треба да одговара за своите постапки. Значи, секој еден. Ја еве се прашувам каква е оваа јавна набавка. Се што треба е во тој договор со било кој сакаат нека го подпишат. Цената кога полнат автобусите да биде како што е денес на овакво. На... Радиото се вика лидер. Да. Не секој има лидерски способности и капацитети. И затоа ние збориме дека не секој може да обавува некоја функција. Значи, не смее веќе тука да директорот ставил на овие 100 денара, 10 денара Пуцко од црна кеса ке му ги стаи. Тоа е тоа што треба да го прекинеме. Значи, затоа јас сум влегол у политика, неам никакви амбиции. Јас сум 13-ти на листа за секогаш. Мене кој ќе ме видите во парламент или во совет, значи левица доминира. Јас сум 13-ти. Цело време ќе видите на 13. 13-то место сум јас. А тоа е малерозно. Вечно. Не, мене ми е среќен број. Да. Да. Мене ми е среќен број и сум рекол, не ме ставите 5-ти, 6-ти, 3-ти, 13. Како помине во аеродром Левица на претходните избори за градоначалник и за совет? За градоначалник освоивме 20.000, а за совет освоивме 24.000 гласови. Mm-hmm. Значи зборим од 68.000 можни гласови, излезност нешто, значи бајаги. Значи ние имаме, или тоа за град Скопје беше? За град Скопје, извинете, да, за град Скопје. Левица имаме 5.800 гласа за совет и 5.000 гласа за градоначалник. Mm-hmm. Ние понудивме една супер опција, родова равноправна, да речеме, атлетичарката, Весна Кираджиева. Перо, ка ми казва дека за председател сака да се кандидира. Супер, го поддржува. Перо е еден супер лик кој што има правилни гледишта. Значи, на кој што сега така е нас председателската функција, освен во војна и вонредна ситуација. Ја малку ми е смешно, замисли Перо ка ми каза стане председател, треба со Бајден да се сретне и му викаат my name is Перо ка ми кази. И он знаеш. They call me ка ми кези. They call me ка ми кези. Знаеш. Ама он ке рече е Japanese are close friend, let me smell you. Значи, харикирито на моментално на американската сцена што се случува со тој председател, мислам... Кој, например, е... Извини, само да. Морам и една мала дигресија да направам, да. Збореше за ЗНМ. Ние имавме сега ЗАМ, авторски седница собранија, каде што исто така се случуваат многу чудни работи, табори. Пет души ги взимаат сите пари, добро? Е, така е, сега направивме малце револуција, таму ги разборичкавме работите, моментално има од 16 члена собранијето, 10 члена на луѓе кои што не функционирале до сега во последниве 30 години. И сакав таму да давам приметба, бидејќи се гледа сцени на наши доајени кои што се отеруваат далеку позади планините, значи и вака пред сите. И ја им викам на сегашно собрание, викам, дечки, дајте до 70 години граница, 65 години, значи веќе мозокот не е тоа. Немојте да ни влегуваат во управни одбори, во надзорни одбори, дедовци кои што... Да, староста доаѓа и мудроста. Абе, окей, советодавно тело, не може да функционира така... Споменавме Джо Бајден, еве, вие сте левичар, доаѓате од левица, Джо Бајден ги прости долговите за студентските кредити на голем дел од американци. Донесо закон со кој им се избриша дел од долговите. Што во Америка, ние тоа малце различно гледаме, кај нас е 100 евра да идеш за година на факултет да студираш во Америка, но и на поевтините универзитети најевтината годишна школарина е 20-25.000 долари. Да, сакаш да ми кажеш дека тој маркетиншки трик негов ќе допринесе нешто. Значи, целиот систем е тамо, јас живеам во Америка 6 месеца, не многу, 2008-та. Тоа е една фасада, луѓе
Значи секој се мрази со секого. Ние живеевме во Бронкс, во гетото. И црнците таму кога не гледа и седевме, пиевме пиво, вика: "Били сте? Ама немате омраза у очите", вика, "и малото го цени тоа". Знаеш како не прифати? Ние живеевме 9 души у трособен стан. Срби, црногореци и македонци, двајца. Не прифатија како да сме тамо вечно. Ама зашто ја неаме хејтот? Зашто јас можам да идам преку Камени мост секој ден и да си поминам многу убаво? Зашто ја неам омразата према албанците, према ромите? Ја ушутка куќа би земал. Значи, едноставно, премногу омраза има во Америка. Многу се мразат сите со сите, црни со бели, индици со кинези, кинези, све на хейт. Едноставно има некоја паричка која што го смирува тоа темпо. И ти кога на Менхетен ке видиш група хардкор евреи и група хардкор арапи, се разминуваат уште си климнуваат со главата. Хеј, хеј. Тоа е радикално. А ја им брат ми македонци првпат и кажам: "Леј, се овој се затепа тука". Чекаме овие си се познаваат. Епа, значи нема хейт. На Менхетен нема хейт, нема, нема отворен. А внатре се мразат, он кој ќе те начека, "You Russian?" Му викам: "Не, Македонијан, знаеш ова". Па дур да стигнеш кај Македонија, почињаш од Gladiator, seen that movie, Alexander the Great, ово, оно. Значи, образованието е уништено, сега ти кажам. Многу слабо се подковани. Многу е по-добро образованието од кој, од кај нас по секој можен мислиш? Стандарт. Да. Па тоа што го имаше резултат на тамо кога ќе стигнеш од тие луѓе кои разговараш. Значи, да. 6 месеци фаќаш малку се, знаеш. Да. Образованието во Соединетите Американски држави, проблемот е што е скапо. Не, не, значи, има проблем. Проблемот е што не е достапно за сите, значи, но квалитетот на образованието, упоредбено со ова тука... За високото зборище, јас ти зборам за... И за пониското, и за средно. Основно и на средно, да. Значи, и има, тоа е недостатно. Чекай, не, има проблеми, не, не, има проблеми со државното образование таму, меѓутоа, сега, неспоредливо е, ако да, споредуваме со кај нас. И, да, види, таа земја си има свој проблем, меѓутоа е друга планета. Знаеш, тоа е исто како сака част, кога топ. Рап се е фино, културно, убаво, за Македонија звучи прекрасно, за Балкан звучи прекрасно, ама со Тупак не може да се споредувате, така? Не, така па, не, не, не. Ама, сакам да ти кажам, тие луѓе кои што ние ги стретнавме, дали така ни се паѓа, да му збориш пола сад дека е куќа, ќе почне да лае? Значи, толку некако... Големо обштество, големи предизвици. Да, могуче, могуче. Да, се, знаеш, таму... Припрости се, како припрости. Како во секоја земја, знаеш, онака треба нека да се живе добри 10 години, сам сега у... за да може да се вкорени, што е га. Тогаш ги знаеш... Добро, ние вака како што ги гледаме. Да, знаеш, и, работи, и епа, епа, тоа е проблемот. Вие ги гледате, работите као туристи. Сега ние да донесеме американици, да го однесам ја у... у кооперација у Петровец, ако не сам образован, еманципиран, паметен американец, да, го зијам и го носам у Петровец. И кога ќе почна да му зборат за вакцини, за 5G, за ова зона... Не, не, Петровец, ние бевме у Нью-Йорк, у Атлантик Сити. Па добро, ама Нью-Йорк е... Нью-Йорк е... У Нью-Йорк има 200.000 Петровеци и 500.000 центри. Знаеш, она, да, толкав огромен мелтинг пот е што може се да најдеш. Само да се вратиме, значи... при крај сме, така? Да. Е, значи, чекаме еве до следните избори, ке ни посочи со кого да збориме, чекаме економска програма од Левица. Па да. За сега мислиме, барем ние двајца, дека тука сте тенки. Не. Во однос на некои други нешта, еве, например, ке се согласам дека во културата имате интересни, храбри идеи и реализацијата што ја гледаме, еве, го спомна Тони, ја спомна, како се викаше во Браќа Миладиновци? Снеже, Снеже. Снеже, да. Гледаме некој храбри чекори, добро е тоа. Исто така, интересни сте во тој делот на, на екологијата, тоа ќе спомнеме. Прв пат имате советници на секаде во, во Македонија. А скоро значи... на секаде, мислам 36. Не, тоа значи дека меѓу другото има една учење за тоа што е јавна власт, што може да се направи од јавна власт. Да, да, да. Еве сега, например, околу ова со, со проблемов, со, како се викаше, хелиум барот и така mm-hmm. натаму, тоа е под ингеренција на град Скопје, терасите, знаеш тоа. Да, да, да. Тука да, Тимчо нема никаква... А меѓутоа имаш да, некоја меѓупартиска размена. А гледав на социјалните мрежи, го, не дека сега ние тука ќе обраниме Тимчо. Нема, господина... Но на социјалните мрежи видовме дека зова со хелиум се напаѓа Тимчо, иако општината на вистина нема врска, ниту дава дозволи, ниту зима дозволи, тоа е на град Скопје. Првичната, првичната, мислам дека работа е што Тимчо не го осуди.
тоа. Што не осуди? Не го осуди нападот. Нападот врз вас? Врз советник. Аха. Не е битно кој. Добро. Значи, он излезе бенигно на говорница сега која беше тоа, како мис на светот, ја ги осудувам сите насилства во светот. Не тим што ти тепаа советник во твојот состав сега, тука. А од другите советници? Може би... Никаква. Значи гласаа само петте советника на левица и тука се гледа нивната страф на ВМРО и на СДС. Ама таа страф за едно 4-5 години конечно ќе може да се може опуштат. Може би се плашат, односно се плашат. Не, затоа што пак ја кажам, целава ова реакција, ова видео кој стигна до медиумите, создаде недоумици тука, кој е крив, како е крив, па може би не сакаат да излетаат, сакаат прво да ги видат као фактите. Прво и прво, вистината е една. И нема што да се криеме и да глумиме и да правиме. И на вистина храбро од ваша страна, што дојдовте овде и ни кажавте од почеток значи, до крај. Значи, вистината е една и секој пат ке испливам површината. Следното кое? Значи, секој советник или пратеник, било што, тој ги абсорбира вистински, ако е државен работник, ги абсорбира проблемите од обштеството и ги артикулира. Значи, доколку некој гори ѓубре увезено од странство. Значи, имаше таква другар кој што беше ваш колега новинар, ја прави стварта, му доаѓаат, му се закануваат, иде кај уредникот да бара помош, вика ќе ми претат ме ова, ме она, уредникот му вика, ништо не пишува за тоа, као готово, батали, стај го под тепих проблемот. Значи, збориме пред 10 години. Мене не ми збориш, мене држава ме суди, затворска казна ми бара за таа работа, за објавена информација која била класифицирана, во која сведочам за криминална АНБ, Ивица Коневски ме тужи за се и се што, само за тоа што криминалите му ги објавувам, поранешниот градоначалник да, не може тоа. Исто продукт на вашето големо ново лисиче. Да, батко ми е од мало, морам да признам, значи, сега децата ни учат заедно, мислам, ќе се среќаваме породителски, кај него кога идав на времето, да му побарам иницијатива дали 25 години Лазо Ангеловски да е документарча направиме или нешто било што... логистика што ти треба пари не бара. Ја му кажам добро Вивица, кај се парите. Јас што да му речам на камерманов друже ако сакаш у школа нешто приредба да си направиш приватно па деве ќе ни логистика имаме. Значи секој кој што се огрешил мора да одговара и да бидеме ние како општество спремни да ги заштитуваме тие моменти како новинари, советници или било кој човек кој што има нешто да каже за било каков криминал, луѓе не можеше да се диши пред 2-3 дена. Значи јас знам се греат луѓе, ама не се возеа коли 10 саат беше го шетав кучево. Чурница, тука на Трета македонска бригада. Да, очигледно Лисиче и годинава и верките ги користи. Лисиче или да не е дрисло пак нешто? Ама ја мислам дека се големите. Кој да е мал, значи, дали постои законот за увоз на ѓубре? Се уште, дали ние сме тука депонијата на Европа? И до кога? Значи, тргни на страна тоа се. И неговите деца дишат тука. Како се осудуваат за некакви си пари да не трујат? Си купуваат по дома скапи прочистувачи и дишат чист воздух. Ви благодарам много за вашето гостување. Овде од прилика завршуваме повеќе од еден час интензивен разговор, добар разговор. Таман сме им дошле на овие во гужвите. Да, на овие во гужвите им дојдовме, а еве сега на крајот почна да се крева стримот, тоа значи дека веќе стигнале на работа и го смениле медиумот, знаеш. Не ни беше злодевно, баш интересна емисија. Не, баш интересна емисија. Секогаш е важно да се почитуваат разликите во едно обштество, независно дали зборуваме за партиски, етнички, политички или идеолошки. Разликите се тука затоа што сите ние живееме под едно исто сонце. Така што овие спотови, овие превирања едни со други, кога утре ќе се молат за некаква коалиција и ќе треба да седнат повторно заедно за да договорат некаков национален консензус, ми се навистина смешни. Јас само уште мене... ова би додал. 30 години се караат кој помалку крада. Мислам дека треба да се заврши со тоа. Значи крадете и едните и другите и доста крадете. Крај. Тоа е позицијата на левица. Треба еве да ја видиме.
Ајде. Може би веќе ве гледаме во дел од институциите, ќе видиме како ќе се покаже левица. Може би таму некои директори веќе го фатат во финансиски криминал. Јас сум тој што прв ќе му пресудам. Ние нас ни е работа да бидеме скептици. Се надевам дека сите политички чинители во земјава ќе го разберат. Љупче, јас сум ветил уште од кога сум се вклучил дека на левица, на било кој се огреши, јас му пресудувам. Лично со сите последици кои што следат затвори и чуда. Значи немојте луѓе, сега е моментот да се оправиме. 9 часот и 20 минути, јас сум Лјупчо Златев, главен одговорен уредник на Радио Лидер и автор на оваа емисија заедно со Ивица Боцевски. Техничката реализација ово утро беше на Горан Лазаровски и Димитар Митровски, кој се дел од работничката класа, на која до крајот на годинава треба да и биде исплатен К-15. Како ќе собереме пари, се уште не знаеме. Останете со 107,4 и уживајте во прекрасната музика.